Што е она што секои избори ви ветуваат политичарите, а не го направија во Драчево? Што би сакале сега? Погледете дупките. Улиците, тротуарите, нула. Што да... Па добро, сега предходните, не знам дали, али тоа треба, мислам, да се види, да се среди. По тротуар не можеш да одиш уопште. Е, Боре, колку помина истата ти, иста песна. А ние прво, дека не нас нагор да речеме за тука, да речеме, ни сме по-нагор у село. Пока реката, тој патот не го решува никогаш. Со години. Сите го прават и останува не доправим. Малку тротуарите, улиците, тука покрај пазарот, не е средено, не е. Малку да се уреди, тука барем центарот, еве, ја викам, тука сум у центарот на Драчево, кога ми додадат пријатели, вика, не е уредено баш. Многу фали. За младите многу фали. Треба да се пушат, да се работат, да идеи, да се учат, да се надат. Ну, има празнини, кај нашите политичари до сега многу празнини има. А за работувачката ваква како? За деб. Колку за деб?